Хелсиншкиот комитет документираше случај на прекршување на работнички права на околу 450 текстилни работнички, вработени во 6 конфекции кои вршат дејност во ист погон и се во собственост на ист собственик. Имено повеќе текстилни работнички пријавиле дека работодавачот без нивно знаење ги одјавувал од фирмата во која биле вработени и ги пријавувал во друга фирма, која исто така е во негова собственост. Во новата фирма работничките останувале вработени во период од 1 до 3 месеци, а потоа повторно без нивно знаење биле одјавувани и пријавувани во други фирми кои се во собственост на истиот газда и вршат дејност во истиот погон. Работничките пријавија дека ниту една од фирмите во која биле вработени им не им давала месечни пресметки на плата. Ваквото одјавување и пријавување на текстилните работнички значи свесно избегнување на обврската за исплаќање на регрес за годишен одмор, бидејќи работничките нема да можат да го остварат условот за исплата на регрес на годишен одмор кој предвидува континуирана работа од 6 месеци кај ист работодавач.